Очитувани. Во услови на тешката беда и сиромаштие во која се наоѓаат прилепчани, како и сите граѓани во Македонија, ВМРО ДПМН донесе буџет на општина Прилеп за 2014 година, тежок речиси 17 милиони евра. Буџетот барем да беше развоен, со што ќе се создадеа услови за инвестиции во реалниот сектор и ќе се отвореа нови работни места. Но 17 милионскиот буџет што си го донесува советниците на ВМРО ДПМН по нарачка на градоначалникот Ристевски, без поддршка на опозицијата, со ништо нема да го подобри социоекономскиот живот на прилепчани. Амандманите на советничката група, кој патен ги поднесе на вотекот на оваа седмица, и коалицијата се однесува на конкретни проекти со извори на финансирање. Но градоначалникот не ги ни слушна затоа што не беше таму, а советниците на ВМРО ДПМН ги отфрлија речиси без дискусија. Предложивме конечно решавање и поставување на централно грејење во основното училиште Кире Гавриловски, канализација по улиците во населбата Варош, проект за гасификација на општина Прилеп и финализација на инфраструктурата во економската зона Метовец 7. Немаат основа изговорите дека некои од овие проекти се предвидени, бидејќи да беше така, за нив имаше валидни финансиски планови и проекции. За ВМРО ДПМН и натаму најважни се спомениците, кои отварат можност за големи провизии, налични сметки, возила, репрезентации, сомнителни трансфери, изголемувањата на платите на административците во општинските фотели. Укажувам исто така дека фантастични, скоро 1 милион евра од буџетот на општина Прилеп ќе одат за субвенционирање на јавните комунални предпријатија. При тоа, повеќето од предпријатијата до сега немаат доставени ниту финансиски планови за 2014 година. Срамно е со парите на граѓаните да се покриваат загуби, превработеност и недомаќинско работење на некадарните менеджери на тие предпријатија. Јавноста треба да знае и дека при донесувањето на одлуката за извршување на буџетот на општина Прилеп за 2014 година беше проследено со низ отстапување од законите за финансирање на локалната самоуправа и законот за буџети. Со што се укажува сериозноста во работата на локалната самоуправа и на домаќинското трошење на парите од нас граѓаните на Прилеп. Почитувани, на крај, сакам да искористам приликата и на сите граѓани на општина Прилеп да им посакам среќни празници и среќна нова 2014 година и верувам дека по новата ќе се избориме заедно за среќна, просперитетна нација и среќен и просперитетни жители во општина Прилеп. Благодарам на вас. Од дневен ред меѓу другите точки беше зимната и програмата за одредување на градежно на изградено земјиште. Со неа е предвидено зборувување на комуналите за 30%? Да. Кажав во изјавата дека голем број на извештаи не беа доставени до Советот и може би со тоа намени беа зимнати од дневниот ред и тоа е парадокса што изгласавме вчера буџет без финансиски извештаи и без планови програми за работа на локалната самоуправа, а во една од тие програми беше и наведено дека ќе следи покачување на комуналите за минимум 30%. Ќе чекаме да видиме кој ќе добиеме официјално извештајте на ресторите ќе стојат на таа проценка. А ви беше најавено.